Нашиот евроинтеграцијски процес е запрен. Сега на некој начин е замрзнат. Стоиме таму каде што стоиме поради неетењето на ВМРО-ДПМН околу уставните промени кои во рамката се услов да ги почнеме. Но јас ќе се вратам на еден амбиент македонски сега, на што ВМРО-ДПМН ја темели својата упорност и не, би рекол, а тоа е на истражувањето на јавното мислење, каде што предпоставувам се автентични резултатите, мнозинството од народот, генерално, како што и тие сами знаат да кажат, и според истражувањето македонците по етничка припадност, 80% и повеќе се против уставните промени, поради, како што и Љубиша рече, така наречениот бугарски диктат, иако не сум сигурен дека и самите знаат да објаснат што е тоа бугарски диктат. Факт е дека не сега историски Бугарија, па и други балкански наши соседни народи, поминавме низ Грчките, пред не знам 100 години може и низ Србскиот диктат и така натаму, нас овде таква не била судбината и сега може да кукаме, да плачеме колку сакаме, патот е трновит, ќе го одиме, сме го оделе, и ние друг правец немаме. Значи, сакам да кажам нешто околу логата и маглата што успеа опозицијата да ја фрли во јавноста, за да може да се подпре на две прашања. Дајте ние власта, па ние ќе го решиме, не кажува како. И второ, зошто македонската јавност е толку сега настроена против почнување на преговорите, односно бугарите да влезат во устав. Прво, ние и медиумите во тоа, поготово националните телевизии, дават огромен придонес. Не успеавме, дали не знаат уредниците, не сакаат, дали собствениците тука имаат некакви влијанија, не знам, не сум сигурен, но ние не ја објаснивме рамката. Прво, дека не е бугарски, тоа е европска рамка, но еве нека биде бугарска. Нека биде бугарски диктат. Тоа е диктат што сме го прифатиле и поентата каде е во медиумите, дека не бугарите во устав. Значи, папагалски, онака како што диктираат од партискиот штаб на ДПМН, не бугарите во устав. Значи, не бугарите во устав. А всушност, поентата е европска, почетокот на нашите преговори, на отворање на првиот кластер во ноември. Ние тука, поентата, значи, изместена. Зборуваме за бугарите во устав, а не зборуваме дека треба да ги почнеме. Бугарите, конкретно, да не вулгаризирам, да не видам погрешно распран, како категорија, се практично алатка да ги почнеме преговорите. Но тоа не се објаснува и тоа луѓето не го знаат. И затоа 80-90% се против. Аха, ќе ни го земат идентитетот. А не може да објаснат како ќе го земат идентитетот. Тоа е многу широка тема. Да не... Значи, тоа е едниот елемент. Вториот елемент, пред тоа, рамката, ние, медиумите, поготово, пак ќе речем, највлијателните, во јавноста не се објасни што таа е представа. Таа имаше две фази. Првата фаза, што нашата влада ја одби. Ја одби одма. Кога излезе, бидејќи историските прашања, и јазикот беа во рамката. Го исфрлија тоа. Софија, официјална, политичка, историска, е многу несреќена за тоа. Ако следат медиуми, дебати таму. Таму се пожестоки за ова што ние влеговме во рамка. Замислете да не влезевме во рамка. Нас ке не оставеа да бидеме со Бугарија, со таа уште тврда и живковистичка идеологија бугарска, да бидеме негаторска, да бидеме со нив да преговараме. Европа немаше да интересира Македонија воопшто интеграциите. Со рамката не земаја, пак ќе вулгаризирам, да ми простат и гледачите, како Дзевгар Волови, нели она, и ние, и бугарите, на европската маса пред сите, вака, пред сведоци. Сега сите прашања, историски, идентитетски, кои всушност и не се прашања во кластерите, ерол што ги спомна Бечмарковите, таму не стои за тоа, но да, можно е Бугарија да рече, чекај, Самуил, не знам, Гоце Делчев. Но сега не сме сами. Сега сме со уште 26 земји членки, кои на 27-та предпоставам, бар еден, двајца од нив, еве, даваат сигнали, ќе им речат, добро, договорете се, или не можат, или ќе им предложат таму кај што се запнале, нели секоја година мора извештај се прави, да понудат медиација. Понудија германците, бугарската страна ја одби. Зошто ја одби? Може ли повтор па да одбие? Може да одбие, но сега ќе одбие пред сите. Па тие веројатно ќе се прашаат, што... значи не сме сами. Ова што го прави ВМРО-ДПМНЕ со кочењето, нас не остава. Мислам дека во политичка историска Софија се срекни, многу се срекни, рамката да ја нема,
ова да не успе почеток на преговорите, ние да останеме Европа малку, да си турка своја работа, не може со нас вечно да се занимава, а официјална Софија да се занимава сама, како што знае и до сега, во овие 70 и кусур години, со официјално Скопје. Тоа ли го сакаат ВМРО да помане? И уште завршувам тука, околу јавното мислење, голема одговорност на медиумите, на уредниците, на собствениците на медиуми, тука го имаме Мирослоден печат, Ерол од Независен вестник, но кога велам собствениците, тие треба да се определат што ќе негуваат како генерална уредувачка политика во медиумите, од нив уредниците да ги црпат тие сокови и тоа да го презентира. Така се формира јавно мислење. Јавното мислење во Македонија е изманипулирано на рамката, што не е објаснета доволно, да останевме сами и ке бевме со Бугарија, на тоа дека е бугарски диктат. Е бугарски диктат, еве, да се согласиме, но тоа е услов да ги почнеме преговорите. И македонската јавност треба конечно да се определи. Остануваме на европскиот пат или не? Ако има друго, опозицијата нека кажат. Но тие, освен власт, избори па избори, подпирајќи се токму на такво јавно мислење, кое тие го диктираат со помош на медиумите, ситуацијата таа. Имам уште некои елементи, може понатак. Решение има и мора да има. На голема врата е понудено од страна на Ковачевски решението на средбата со Мицковски. И сега колку и да сакаат да се вадат од ВМРО ДПМНЕ дека не го кажал тоа што го кажал нивниот лидер, го кажа, бевме сите сведоци на тоа. Што се случи? Во тие не 24 часа, ми се чини 6-7 часа, да го за 180 да заврти. Ајде да не спомнувам имиње, ќе се вратам на она што спомнав малку околу таа магла што се шири, историска за ВМРО ДПМНЕ. Па таа партија никогаш не била за некој прогрес на Македонија. Се сеќавате, возраста ни дава за право, Миро е можеби помлад, Ерол добро знае од времето на уредувањето во Нова Македонија, дека кога беше да се стане или да се падне за Обединените нации 93-та година, не никако, не под фиром не влегуваме. Што ке бевме? Јужна Осетија, Абазија, нели? Денеска не е дефинирана територија, нели? Ова со Северна да не се враќа на Преспанскиот. Па бевме под фиром на Олимпијади на светски првенство на Евровизија, таму фиром не пишуваше. Па се фиромани ли сме или сме македонци, ако сме од Македонија, граѓани, се вика Северна, затоа што бе наслом да го донесе Северна, може погрешија, може тогаш требало, немало визионери, бидејќи географски на север е ова парче формирано држава. За рамковниот договор, исто, на сила. Не сакаше Георгиевски, тогашниот председател на владата, ни да се слика на Фемили на водно кога конечно се подпишува. Значи тоа е да друга фаза. Сакам да кажам, значи на се не и сега пак за ова не. Ние сме Македонија околу идентитетот, држава членка на Обединетите нации. Таму е нашиот идентитет и како државотворен, па и како нации што се внатре. Таму е нашиот јазик, македонскиот јазик е депониран во Европската унија е клуб на едни современи демократски цивилизациски држави каде што се точно непринципиелни се. Меѓународната политика, ова што ни го прават соседите, ова Бугарија, негирањето на Бугарија, тоа што грците ни го правија, сите сме повредени. Никој не е среќен. Ни македонците и не македонците во Македонија. Тоа јасно го кажуваат сите. Но што од тоа? Калимеро не помага. Значи, сакам да кажам дека премногу манипулации, премногу магла за објективноста. Што ќе случи, ме праша дали ќе има договор. Договор мора да има. Нема друга перспектива, зборува колегите. Договор мора да има. И Социјалдемократскиот сојуз, во крајна линија, ако сите велиме државата е поважна од партијата, ќе мора може би уште за нешто да попушта. Дали се тоа предвремени избори? Ако се тера и наед, се да само и дуи слободно може да речат не играме веќе со вас, добро не сакате Европа, не сакаме. Ке си чекаат до година негде пред зимата нови избори, ќе изгубиме уште години и години, кој што вели Ерол, нас и не ни е толку битно. Си се ли државата, како што вика Миро. Така што, јас сепак сум оптимист, дека ќе преовладе разум, дека спомне Ерол толку самите заглавија во својата доктрина негаторска ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски со ова, но се прашувам кои беа силите во тие неколку часа што го фатија и го повлекува назад Мицковски, за да влезе во влада со 5, ако не беа дуи, може и 7 ки имае министри, може и 9 ки има. На крај галантно Ковачевски речеви и премиерското место дај да почнеме преговори, па после ќе одиме на избори.
Јас уште се надам на по системот на пржино 1, пржино 2, дека може да се направи со помош, се разбира, на ние без меѓународна заедница ни еден проблем не сме можеле да го решиме внатрешен. Иако некои мои колеги ги гледам во дебатни емисии, ние сами прво да направиме, па правиме 33 години, не можеме да направиме, се едно, да не зема многу време. Мислам дека ќе се најде некакво решение, како компромис. Мислам дека конечно не може ВМРО ДПМН да биде партијата која ќе ни го брани идентитетот, поготово од бугарите. Па до вчера читавме на бандери таму по бугарските села и грачиња, им висе адресите со бугарските лични карти и пасоши. На функционери на партијата, не зборам за луѓе кои од мака си бараат, од економски причини. И тие ли личности ќе ни го бранат идентитетот? И сега се прашувам, мислам дека дел од тие личности на високи партиски функции се уште и од минатите разни джебови, тие го предомислија овој процес, го подзапреа таман тргна. ВМРО ќе мора да си расчисти со тие структури. Вие ако гледате и колоритно, ако земеме, еве бугарските клубови како пример, па гледате какви знамења се веат, кој колорит е партиски таму во таа платформа, ако не се членови на партија, или ке речат првиот председател на партијата, ама тоа е, им викаат новиот СД, ваше не е сега со нас, кај ваша околиција. Па не е важно дали е, но нека го отворат неговиот Facebook статус и нека читаат кој се ни го брани идентитетот. Не мора да влеземе во Европска унија или никогаш нема да влеземе во Европска унија. Прво, ние со корупцијата не може да се справиме ако не почнеме преговори. Дали тоа некому не одговара? Прва работа и втора работа. И не мора да станеме полноправна членка ако се распадне Европската унија. Не умри магаре за зелена трава. Нека се распадне, но нас ни треба тој пат сега, реформите, малку да си набиеме собствена кондиција.